Вземи едно купечко цигарче. Сдипли фотата. Градски луксус. Стариот мој давеш. Еден ден ќе му речам аривидерчи. Што е тоа, некоја шифра? Догледање на италијански. Би живел таму? Би живел секаде, освен во оваа волкоебина. Знаеш што има ново? Знам, остара да достамат. Пујма немаш. Си дошол Ристо Апаш. Го пуштиле од затвор. Колку одлежа? 2,5 или 3 години. Брзо помина. Прашај го него. Сгазне цигарата, лан имавме пожар. Со трчање, важи? Јас ќе стигнам прв. Сега. Што мислиш? До кај води оваа пруга? Не знам, имав тројка географи. А колку чини една карта за овој воз? Како една? Нели бегаме двајцата? Ристо Апаш, му видал Апаш! Апаш Ристо, ќе продолжи исто! Само ако ме докажам брез, сурту цени! Не би го заборавиле прекарот. За најубавата невеста што се венчала во селската црква. Така рече тогаш Војко Сотир американецот. Личен. Многу личен дар. А, Ленче, моја Ленче. Залудно се заморуваш што спомени. Остаревме, Ленче. Толку љубов. А не ти израдував сорошба. Боже описание, Ленче. Еве, Ванчо ти е сестрено дете, а како наше да е. Трле, теткино. Рита се отима. Тесно му е во кожичката. Наполни 20, нели? Да. Прагаво време, му лета умот. А ти денеска нема да одиш на коситба? Опасно, Аленче. Змиите се парата, а сопинци исто како боз да си. Штом ке стигне пензијата, прво што ке купиме се гумени чизми. Ќе купиме само поштар од врви, само на први. Ајде, често уште по едно. Бакалот не дава вересија. Имам 10 рецки во тефтерот. Дај тогаш од тие, купечките цигарчиња. И тие завршија. Ене е легендата. Се изтенчил од затворска чорба. Дечишта, од млеко преминавте на пиво, а? Седни малку со нас, Батапаш. Погрешен ти е поздрав од Ванче. Беше што беше, го отплатив прекарот. А и вие двајца сте ми јако друштво. Што има да слушнам од вас двајца пилиштарци? Па не ти да чуеш од нас. Ние да чуеме од тебе некои трикови. Лева рака, десен џеп. Каков плен се бара? Каде е скриен? Кога да се дрпне? Нам ни се брза. Еден живот имаме. Се грозам од оваа пустелија. Е, да. Сокаков не е Парис. Сакате да ве честам? Ај на моја сметка напијте се вода од браздата. Не е смешно. Таму
во болварникот многу те исплашиле. Чувари, болви. Што убав ден. Попат никого не сретнав. Вредни дрвари. Јадењето е готово, ајде. Остај, Ванче. Ајде, утре еден. Дај да измиеме раце. Друг пат ќе дам те свиле на ручка. Ме чека другарот. Да не си мрднал. Нека дојди и тој. Една чинија повеќе е рисјаско човеко љубије. Тава, Орисо, Пилешко. Повелете, послужете се, убаво да се најадете. Овде фали вино. Ќе одам да наточам троа. А вие, ако мислите дека сте големи, напијте се. Убава куќа. Имаш пристап во секое време. Биди раме на друго место, боги. Па ти биди овде. Што е? Ти дадов само идеја. Беге ве скапан. Вие двајца повторно заедно, како петок и сабота. Бате Апаш, имаме план. Само да ни го одобриш. Море, гледајте, учете занает. Дрво за дрвени глави. Дај покажи ни од тој другиот занает. Изгледа не ви ги тегнеле ушите додека растевте. Бараме вешто ортак, пленот. Ке го делиме на три еднакви делови. Море, марш да ве нема од овде. Бројам до пет. Тоа ни е последна шанса да се сбогатиме. Еден. Ние на воз, а ти ке се купиш крава молзница. Два. Добро, знаеме колку си чесен. Сите имаат слики на фотографот и во милиција. Пет! Марш да ве нема од овде. Марш! Покој на мртвите. Радост за живите. За куќата семоќен уште не сме дале завештение. Еден си на небото. Откраши нафора за гладните. Поможи Господи, поможи Господ, поможи Господи на сите, па и нам. Со ние сме да таксаме куќата, за манастирски конаци. Држи нас крајо, суши и потопи. Врзи го злото со седом јасли. Еве, написи малку вода. А баш од не се вратил за да мирува. Тој што украл, прави еден греф. Но тој што нагодува кој украл, прави 100 грефов. Да го пријавиме во милиција. Герденот вредеше и пари, и спомени. Ќе чекаме ден-два, да ја испитам работата. Смири се.
Чисто сребро. Ке го продадаме на црно за бели паречки. Некој ѓавол ме натера, ме нема враќање. Сокри го на безбедно. И мирно свиркај си. Сомнажот ке падне врз некој друг. Да, врз Ристо Апаш. Зато што не свати сериозно. Дали е фер, Боге? Некој друг да лежи во милиција за наше недело. Ние сме цврсти момчиња. Патници за еден воз. Како со туѓа рака. Тетка Елена, тетин Смиле, немој да ме плукнеш. Дал ти Бог добро, синко. Шо ми тие, бе, теткине? Што си ми потемнал како дух? Ништо, тетка, ништо. Ванче, нас не снајде голема белја. А Рами среде белте. Чув. Се што се зборува ни селото. Претурила се. И ми го украле сребрениот кертан. Ајде, мила. Смири се. Стареме. Може би си го ставила негди... Си заборавила каде е? Како не? А и тоа се случува, тето. Ванче, раскомоти се ти. А јас ќе слезам до подрум. Имам нешто работа. Отидов да земам некоја тазе патлиџанче. Смиле, ако не е тој, ќе треба многу, многу да ми се извиниш. Дај му малку време. Планина му се рони во душата. Така ми деде да ве кушнам. Останете со здрави. Збогом убав сон. Добро утро, грдо јаве. Тие се големи луѓе. Знае и ми прости. А возот, Ванче? А патот? Совеста, Боге, а срамот? Требаше да не натепа Ристо Апаш. Требаше. Со затвореничка рака. 10 удри, едно број. А, лалнека ти е. Го врати дете на од многу лош пат. Има искушение, ама има и спасение, Еленче. Убавна тетка. Кој знае колку му требале пари? Зелен на детин. Доправа ќе го учи животот. Ама сега поредко ќе ни доаѓа. Додека не преволи. Јас ќе го гледам со исти очи, како ништо да не се случило. Смиле, погледни. Нели светка некако Герданов повеќе? Светка, Ленче, светка.